Улични музичари, пракса во светските метрополи, а кај нас сѐ уште во фаза на развој, но сепак ги има и тие му даваат посебен звук на градот и се духот на центарот на Скопје. Уличните музичари го заживуваат градот и го разубавуваат денот на луѓето кои се во движење, а кога ќе успеат да извлечат насмевка на нивните лица, сметаат дека ја постигнале целта. Во Скопје има бројни улични музичари, од кои некои се ангажирани од страна на град Скопје, а некои свират самостојно. Сите имаат свој посебен музички стил по кој се издвојуваат од останатите и сите на свој начин ги привлекуваат погледите на граѓаните. Но сите тие имаат и една заедничка работа – љубовта кон музиката. Сепак, пристапот на луѓето кон оваа уметност и дарежливоста е далеку поголема во европските и светски метрополи, отколку кај нас, и во овие градови неретко може да се собере цела група случајни минувачи околу уличните музичари и тие да одржат мини концерт. Но да се надеваме дека свеста кај македонците ќе се зголеми и почитта кон уличните музичари ќе биде на повисоко ниво. Главната цел на уличните музичари не е да заработат, туку да ги сплотат луѓето во едно и да ги потсетат дека сите се еднакви и рамноправни. Но има и такви случаи каде што заработката од оставените пари од минувачите им е единствениот профит. Најголем број улични музичари може да се сретнат во градскиот трговски центар, но ги има и на други локации, како Камени мост, плоштад Македонија, улица Македонија и Старата скопска чаршија. Помош за уличните музичари години наназад овозможуваше град Скопје преку проектот за улични музичари и артисти, на кои им се нудеше помош за изведба на отворено во централното градско подрачје. Оваа година град Скопје ќе го организира првиот фестивал на улични музичари Скопје Street Music Festival, кој ќе се одржи од 21 до 24 јуни. Во четирите дена на шест различни локации, публиката ќе има можност да слушне различна музика изведена од врвни музичари, но и од аматери. Уличните фестивали нудат една посебна убавина и магија, пред сѐ заради непосредноста и интеракцијата што се создава меѓу изведувачите и публиката. Организаторите велат дека ваквите настани на отворено се многу значаен фактор за развој на културното живеење во градот. Визијата е да се создаде фестивал кој ќе ги урне стереотипите за уличната уметност и ќе ја направи квалитетната музика достапна за сите граѓани. Покрај домашните на Скопје Street Music Festival, предвидено е да настапат и улични музичари од Хрватска, Србија и Грција. Организаторите очекуваат содржина која ќе биде интересна, оригинална и достојна за една метропола и која ќе ја надополни и збогати атмосферата и амбиентот на Скопје за жителите и за туристите. Фестивалот се организира под покровителство на град Скопје, а коорганизатор е јавната установа Конгресен центар Александар Македонски.